Во ски центарот Стрежево овој викенд вриеше како во кошница. Неколку илјади посетители од цела Македонија, но и околните држави, уживаа во убавото време и прекрасната стаза. Секако, најрадосни беа најмладите. За нив, предновогодишна програма и неизбежниот Дедо Мраз. Денес, овој неделен ден, во соработка со МИНТ, организиравме една забава за најмладите, во посета ни пристигна Дедо Мраз. Исто така, имаше забава и за повозрасните, значи ни беше организирана забава и со диџеј. И натаму се надеваме на идна соработка и во иднина ќе организираме вакви неделни денови. Ве покануваме сите во текот на претстојниот распуст да доаѓате за чист воздух и да ги осетите убавините на планината. Директорката на јавното претпријатие Стрежево, Вера Бешлиевска, вели дека е задоволна од големиот одзив и масовното присуство на скијачи од сите генерации. Задоволна сум и од денес, но и од претходните денови, секогаш битолчани се расположени да ја посетуваат планината. Благодарност и до битолската полиција, помогнале да се регулира сообраќајот до овој популарен скијачки центар. Сакам да изразам огромна благодарност до нашата полиција, која што се грижи за да воспостави ред на големата гужва која што се ствара на патот Битола Стрежево. Ги молам граѓаните да бидат трпеливи, кои што доаѓаат кон нашиот ски центар. Во здраво тело, здрав дух. Скијањето е спорт за сите генерации. Вработените во Стрежево ви ги честитаат новогодишните и божикните празници и ви порачуваат: и оваа зима овде сте добредојдени.